Чест и задоволство е денес во посета на градот Прилеп да биде амбасадорката на Сојузна Република Германија во Македонија. Тоа е госпоѓа Штајнекер. Тоа е прва официјална посета на градот Прилеп, иако досега повеќе пати и во повеќе наврати ги има посетено Прилеп. Навистина задоволство е затоа што досега Прилеп како општина имаше и најголемата соработка со Германија. Во оваа прилика да истакнам една голема благодарност за донацијата која беше обезбедена преку германската влада и КФВ банката во однос на комплетното, значи, реализирање на проектот за реконструкција на водоводната мрежа, со што Прилеп еднаш за секогаш реши вековниот проблем со водоснабдувањето. Уште еднаш голема благодарност до Германија, меѓутоа исто така да напоменам дека имаме уште многу други донации кои што се реализирани со проекти токму од германската влада. Ich bin ebenso erfreut. Јас многу се исто радувам за добрата соработка помеѓу Прилеп и Германија, односно и Германија и Прилеп. Deutschland oder von deutscher Seite mit Prilep. Ние разговаравме пред се за можностите за економска соработка. Се надевам дека на есен ќе се реализира една конференција од Германското здружение за источна, Комитет за Источна Европа. И се надевам дека на овој начин ќе се поканат потенцијални инвеститори од Германија за во Македонија. Мојата цел е помали делегации од помали групи од германската делегација да одат во разни градови, така да ќе биде во предвид земен и Прилеп. Се надевам дека и исто така можеме да ја интензивираме и културната соработка. На нашиот секоја година германски фестивал на филмот што се одржува, да се одржи и тука. За поблиска соработка исто така има можности и во областа на изучување на германскиот јазик.